Мораториум за градба на Охридското крајбрежје уште еднаш побара активистите на невладината Охрид и СОС Сдруженијето Стар Лагадин. Преку мирен протест пред Охридската општина утринава граѓаните гласно го изразија својот револт за како што велат игнорирањето од властите. Побараа итно спроведување на мораториум, сето донесувањето на соодветна планска документација во согласност со стратегија за одржлив развој, но и итно поништување на општиот акт за село Лагадин со кој велат досега незаконски се овозможила девастирачка урбанизација на овој дел од крајбрежјето. Општиот такт дозволува, знаете, Лагадин, да сите куќи што има да имаат можност да направат хотели. Замислете што ќе биде тоа да сите куќи направат хотели таму. Нити инфраструктура може, а знаете дека колекторот година дена не работи во Охрид. И ние сакаме, значи, да го малтретираме езерото, да го уништуваме крајбрежјето, а ги немаме основните инфраструктури. Затоа и овој протест, ради тоа што една од препораките на УНЕСКО е мораториум во сите крајбрежни делови, не мораториум од сега и за секогаш, него додека не се донесат сите оние правни акти кои што треба да претходат, значи план за управување, план за крајбрежје, разни други правни акти кои што треба да го регулираат тоа. За тоа се чути. Градоначалникот Стојановски пак е изненаден од протестот, бидејќи општината го имала истиот став дека треба да се стопираат нелегалните градби. За мораториумот, вели, е одлука за повисок инстанци. Не ги разбирам причините за протести пред општината, кога и по трет пат ке го кажам истото, барем во овој момент ние сме на иста линија со Сдруженијето. Одлуката за мораториум не може да ја донеси парцијално одлуката, пардон, Општина Охрид, заради тоа што Охридскиот регион, како што знаете, и во одлуката за УНЕСКО, кога го прогласува за заштитено подрачје, влегуваат и Општина Струга и Општина Дебарца. Но жителите на Лагадин и активистите на Охрид СОС не се задоволни од одговорите, па најавуваат уште помасовен протест во вторник, кој ќе стартува со поворка до спорувањеот хотел во Лагадин, а ќе се движи до општинската зграда, каде преку уметнички пораки и дела граѓаните ќе се обидат да допрат до свеста на локалните власти.